македонскиот јазик, аматер значи нешто као помалце способен од некој што е професионалец. Или аматер, како што рековте, почетник. Ама тоа само кај нас во Македонија е така, да знаете. Инаку, во цел свет, аматер значи, потекнува од зборчето аматор, што значи љубител. Значи, радиоаматер значи љубител на радиотехника и електроника. Ние од утре прв час имаме со вашето училиште. Инаку од другите училишта доаѓаат, веќе два-три часа имаме со нив поминато, а во неделата, изминатата недела, што беше во недела, бевме, ги носевме на тренинг, од цела Македонија дојдоа деца, ваша возраст, во Пробиштип. И таму си поминаа убаво еден ден, ем како на излет, ем научија нешто од техника и, што е најинтересно, научија за аматерска радиогониометрија. Малце е тежок зборот, радиогониометрија, ама ќе ви се објасни. Тоа е една спортско-техничка дисциплина во која членовите на клубовите во Македонија, радиоаматерите, се натпреваруваат како најбрзо да ги откријат скриените радиостаници.